Почитувани, добар ден и добре ни дојдовте во убав ден со Радио Пела. Денеска со мало задоцнување од оправдани причини, но се надевам дека тоа нема да биде пречка да бидете со нас, бидејќи имаме интересни разговори и денеска. Со нас тука во студиото е Златко Лашковски, еден од одговорните лица за фестивалот за народни песни и инструменти Пеце Атанасовски, кој што на голема радост годинава ќе се одржи и покрие пандемијата. Најавено е за овој викенд, навистина сите не израдувавте со таа информација дека фестивалот ќе се одржи, иако не е во обичајаниот термин, како што треба да биде, но бидејќи е на отворено, предпоставувам дека се најде еден заеднички јазик, ќе се работи по протоколи, но да започнеме се со ред како дојде до одлуката да се одржи фестивалот. Па, прин, добар ден горде до тебе, добар ден до слушателите и гледачите на Радио Пела на онлайн. Уште од почеток, ми пред неколку месеци кога бев гостин кај вас, реков дека ќе сториме се што е во наша можност да го одржиме овој фестивал, затоа што овој фестивал му и е потребен на државата, овој фестивал му е потребен на народот, на нас, за да се настави континуитетот на зачувување на изворната музика и песна во Македонија. Да, тоа е душата на етномелост. Тоа е точно така. Тоа е нешто што мене ми е мака што не можеме да ги задоволиме луѓето што сакаат да дојат, затоа што со пандемијава и со мерките што секој имаме некои програми, планови и нацрти како треба се тоа да се одржува и ние тоа сето го спроведуваме. И така да имаме групи, ова година ќе биде околу 120 до 150 учесници, значи тоа е заедно две третини скоро помалку, затоа што сакаме да кој ќе настапи групата добива ланч пакет, сокче и се заменува и плакета и секоја група ќе добива и плакета и награда, затоа што ги заслужуваат ново време за да дојат. Тие, стало, и тие се храбри, и ние сте храбри, што ги пречекуваме. Важно, добиваат награда. Затоа ќе бидат околу 12 групи, од кои 10 плакети се за ова статуетки се за доделување на награда за освоено место. И имаме уште една гранпри, има и уште една награда е Гајдата на Песе. Вкупно се 12 награди и така ни беше концепирано. И мислам дека успеавме сега за сега и најше уште не е почнато на битното, али ќе успееме. Затоа што се слушаме, се договориме, Министерството за култура имаше поддршка од Министерството и од Обштината. Да, голема благодарност и до Министерството, и до Обштините, и до прилеп локалната самоуправа, и до локалната самоуправа на Долнени. Имаме поддршка. И ние имаме од Обштина Приемни финансиска поддршка, исто така и од Долнини финансиска поддршка, која не е во финансиски средства, али е одржување на бина, таму одржување на местото да се изчисти, да се наведари, па плусто гајдата на Пецет ја купува, така е останато во традиција. И сум задоволен за сето тоа до сега што е сторено и само морам да те предупредам, нашиот фестивал е веќе почнат. Да, тоа видов дека веќе се одржуваат работилниците. Да, ние сме тие 4-5 души ентузијасти љубеници презадоволни, затоа што успеавме да направиме една програма која, па да ви кажа право, и на обичен фестивал ја најаме до сега направена. Јас сега ќе прашам од почеток, бидејќи традиција е да има дефиле, па потоа следат настапите на групите и поединци кои што ќе бидат на Рудина Долнени. Рековме дека работилницата е почната, чинам дека е од вчера. Ајде да започнеме со она што веќе стартуваше, а тоа е работилницата ќе се одвива онлайн. Да, тоа е многу добро, интересно. И колку деца се пријавија?
На онлайн, онлайн е оди за, ние имаме 14 деца стандарди, шо е 3 години ја посетуваја на ставата, на семинарот. Ова година имаме, пред да почне, сакај деца да имаат башка од прилеп уште 2-3, и имаше од истока уште. Имаше над 25 деца пријавени, шо сакаја да бидат. Ама ние решиме дека не е можно разни кластери да ги тука деца да бидат. Така. И зато нашите доктори на науки, така, оние што го знаат, магистри, да снимат едно клипче, каде што оди, еве го сега ќе ви кажам, ес, значи, вчера почна со магистар Горан Василовски, етнокеографските карактеристики во Прилепско поле. И вчера одеше на ПЦ Фест цело време, значи тој е околу 23-4 минути предавање, и си се оди 24 сата да си сердце. Кој што сака, кога ќе отвориш, си го гледаш тоа предавање. Инаку е семинарот нагласен како едукативна видео презентација традиционалната култура во Прилепско поле. Денеска е професор доктор Родна Беришковска, наши уметнички директор, та го држих, че одржи предавање на традиционално пеење во Прилепско поле, и утре магистар Стојанче Костов, тој ќе одржи традиционалните инструменти во Прилепско поле. И тоа ќе биде, после кој ќе се огледи, кој ќе се снима, сите љубители си ги снимаат и шопкани, или може да ги гледат на подругу, се прави на целина точно она што е интересантно, што е во Прилепското поле. Така. Но нема да има изучување за свирење на инструменти, бидејќи тоа не е возможно. Такви работи не, нема да имаме ни дефиле. Тоа е, ние спрема прописите, не можеме да го правиме. Ние се благодарни на себе ова и се држиме строго до правилата и прописите. Од мрега, имаме во четврток, имаме изложба на традиционални експонати, тоа ќе биде во рекомови од салон под библиотеката, и луѓето што сакаат да присуствуваат, ќе му се мери температура. Сето ќе биде сето по пес, значи, стварно одиме да видиме. Тука ќе биде за дезинфекциони средства, сето што тоа, мора да видиме. Да, сигурно протоколите мора да се почитува. Протоколите мора да се почитува, затоа што сепак сте еден фестивал организационен на едно ниво, кај што не требаме да паднеме, не ни да јас како ќе кажам глупости, кои треба да се направат, па уште да не ги правиме ние. А имаме дозвола да го одржиме фестивал. Затоа е сето ќе биде во борец од таа страна. Се по правило. По ПС. Значи, уште еднаш да повториме, онлайн работилницата или предавањата се започнат, и оние кои што сакаат да следат, можат на Facebook фан-страната. На ПЦ Фест. Воедно, изложбата е во четврток. Во четврток, во 19 часот. Тогаш започнува. Тогаш започнува. Јас сега предлагам да направиме една музичка пауза, односно една нумера која што ќе ни избере Николче. Продолжуваме со разговорот, а би сакала да слушнам кои ќе бидат учесниците, од кои краишта од Македонија, дали се групи кои што се познати и непознати, што можеме да очекуваме на сцената и така натаму, но по музичката нумера. Замрне, моду
nemam ni usta, ni odgovor. Ti kaži nebesna ubaviro, kako da go prelažam ja srce to. Slušam i što ne razbiram, ljubov da veliš ne odbrala, a da li jednaš si me prašala, da li ljubav nekogo nadunja. Продолжуваме да говориме за македонската песна, за македонскиот етнос и секако рековме дека тоа е душата на македонскиот народ кога станува збор за фестивалот за народни песни и инструменти ПЦ Атанасовски, чие што годинашно издание ќе биде 46-то поред. Рековме дека ќе биде видоизменето со оглед на пандемијата и мора да се почитуваат протоколите. Дали имаше интерес? Од каде се пријавија групи и поединци да учествуваат на фестивалот? Имали за прв пат? Најинтересни се ми се чини најмладите, оние кои што сакаат да бидат присутни и да бидат дел од оваа манифестација. Тие пак ќе беа, тие ќе во сабота, во ова година, објатите години беа тие што свират на гајди, пардон, на зурите, 15 души дечина од 3 години до 13, одбитува се тие. Ова година сака е баш, ми се навалу тие луѓето од Долнени, од дека сака и да ги видат и таму, и Боже здраве, тие се договорени во сабота ќе настапат таму, во сабот на Рудина. А инаку, имам да е нашиот уметнички директор, стапи во контакт со како што сима, бидејќи не се одеше на она класична тура кај што се наследува учесниците, бидејќи со коронавирусот не може да оди. Али и тие групи што ги знаеме и што се одеде на квалитет, да ви кажам право сега, за ова година. Значи, сите групи што ќе имат, што ќе настапат сега, сите имат освоена награда за најдобра група на фестивалот, значи прва награда имате освоено. И заради тоа јас пак голема благодарност и домив што ни се освоја и таков ни бесе концептот да имаме помалку групи и од различни крајеви из Македонија, што по-различни, да има различни кластери, да не се мораме да пазиме на тоа. И самиот настап е концепиран така да тие настапуваат
Ни имаме обезбедено маска, благодарност до Тритекс кој ни обезбеди 200 маски, кои ќе ги разделиме на учесниците. Значи, тие стасуваат, му се дава маската, се спремаат тие, за настап, настапуваат, од другата страна излегуваат, на одговорниот му се дава ланш пакет, што треба да се, му се дава наградата за учество овде, бидејќи и статуетка, и си забинуваат. Значи, нема никако социјена група да има додир. Да има собирање. Никако, да. После, на другата група, и затоа бе направене да му се дај малку појче простора, ше 15-20 минути на група. Неко сега, до парам беше, имаше многу учесници, тие има по 5 минути просек настап. А сега ќе имат, бидејќи се 6 групи во Петоко и во 6 групи во Сабалата. Значи станува збор за две фестивалски вечери, да, како што е секогаш. Едната е отворањето и првата фестивалска вечер е во Прилеп. Облека на камера пина, облека на Александрија, а другата се знае на Родина во Долмени, во Сабалата вечер. И морам да се пофалиме ние од организацијата и да го најавам симпозиумот. Значи, ние продолжуваме и ќе продолжуваме. Тоа е нешто што ќе остане. Значи, книгата ќе остане секогаш. Нешто што се работело од овој фестивал, баш како што имаме и аудио или видео сега снимки, имаме и книги. Тие книги сега, таа книга лани направена е, беше почетна, ова година е со, сега што кажувам, најменети етнолози, етномузиколози, етнокореографи од Македонија, од Националниот институт Марко Сепетов во Скопје и други луѓе кои сакат доктори на науки по овие предмети. И тие ќе настапат, таа е во печатање, Боже здраве, до четврто треба да се, ќе биде испечатена и тој си позиме фолклорот во минато до и денес. Тој и лани беше така, значи ние ќе си одиме така 1, 2, 3, затоа што фолклорот секогаш е присутен. Неисцрпно богатство. Да, и се е присутен во денешни дена. И не можеме ние сакаме или нечеме, не можеме да го изфрлиме. И затоа така одиме ние со тој еден наслов и поднаслов си има, например, секој кој што ќе се настапи, си кажува својот труд и сум задоволен, многу. Значи, вака кој ќе погледам како беше прогнозите темни. Да. И неизвестно до крај. И неизвести за одржување. Јас сум стварно задоволен. Ние овде кај што се јас мора да ја пофалам и да ја, не да се пофалам да се работата Донче Бачарова, техничкиот секретар, и Горан Василевски овде кај во Прилеп, Бети Митерска како пиар, и Родна Величкоја се уметничкоја директор, ние буквално самите ги осмислуваме. Она се тоа што ќе се случи. Значи, стварно да ви кажа, мора некои работи јатко да се донесуват заради ситуацијава. При така бевне спремни, откај знајне, пред неколку недели забрзан на кој реше, кој излезе министерот за здравство, може да има и фестивали, да. Не, да. Музички настапи. Настани, може да се забрана, може да има полицијски час. И сега готово да стане, како ќе биде, што ќе биде, ние сте го направили. Али добро е, се тоа опомина, времето ќе биде, уште пубо, времето ќе биде убо, така да од моја страна ја сите љубители ги на изворот, на изворната музика, на и фолклор, ги повикувам да дојат овека на... Во колку часот започнува првата фестивалска вечер? Првата фестивалска вечер во петок, почнува во 19 часот, ќе има свечено отворање и после се продолжуваат групите да настапуваат. И така да, и тоа ќе пазиме, ќе имаме луѓе кои ќе ги разделуваат публиката. Значи, самата публика, ако се фамилија добра, ако некако што се оди, ќе се биде одделени, биде ќе има голем простор. Да си бидат разделени, да се седат и на страна, може да се седат и на клупите, да се слушаат и да се уживат на
убавата македонска музика. На првата фестивалска вечер, дали има разлика со втората, кои ќе бидат оние што ќе настапат на првата фестивалска вечер? Значи, ние гледаме секогаш квалитетот да биде изедначен. Значи, не можеме, дали ако било во домовини, па да внесеме некои други групи, не. Секогаш се гледа. Се гледа, првата фестивалска вечер имаме од Кумановото уметничко друштво Ванчо Прке, имаме од Истивања, имаме Мирка Кинова, тука ќе бидат нашите, Пенка Котеска ни е тука, и не буше која некоја група беше, мислам дека ќе биде една најакади фаворитот за, и од мене фаворит за добивање на награда за Гран Прито, таа е групата Амаре, таа е составена од ученици на фолклор во Штип и се стварно, стварно добри. И јас стварно му препорачувам на луѓето, ако ништо друго, да дојат да ги слушат и нив да бидат и да уживат на музиката. И така, во Битола се од Македонски брод, во Долнини на Родина се од Македонски брод, имаме од Битола голема група, потоа таму ќе ни дојат од Скопје, ќе ни дојат од Тетово, неколку луѓе, и ќе имаме уште, мислам дека беше од пробишти таму, не е битно за групите, важно, пак ќе биде нешто да биде интересно и да има квалитет. Да, групиве да се бидат, односно програмата, не можеме ни да крајме двама фаворити, па други од тен, дали ме ги што. Програмата ќе си има едно стварно задоволително ниво, како прво и морам да кажам ова, значи секоја група е наградена. Во Милјатото, освоила Гран При, значи нема промаши. Најдоброто е, и затоа нема промаши, значи че овој фестивал, само затоа ќе биде има скратеници, ќе биде помалку, ќе има само. Па може и да биде од некоја страна и по-добро, затоа што секоја група, бидејќи квалитетна, ќе имамо 15 до 20 минути да настапи со репортар. И тоа е убо. Значи, можеме да очекуваме, сигурно, ако започне од 19 часот до 21 часот, да. Еден целовечерен концерт. Целовечер, така. Па така се водиме, не концерт, тоа е концерт, мора. Целовечерен концерт и тука, бамо во Долнини, од 18 почнуваме до 20 часот, тоа да го да фатиме залезо на сонцето и стене на Пелагонија. Не знам, тој што нема тој ден во Долнини, на вечер, сега последниве години, преме ноќна програма. Ова ноќна програма е на втората фестивалска вечер и со рефлекторите позади е цела Пелагонија и не може да кажа никој дека е романтика. Не, не е романтика, тоа е убајна. Да се види убавината на Македонија. Одлично. Незаменливо чувство. Незаменливо, стварно незаменливо чувство. И на секој му препорачувам, ај сега, ај може да се исплачи со ситуација од коронава, али другата година, сите да дојдат тука и да уживаат само. Само ништо друго, само во поглед спрема Македонија и заедни сонцето. Одлично. Јас ви благодарам за гостувањето. Сметам дека оние кои што се заинтересирани веќе ја знаат информацијата дека фестивалот во Долнени и во Прилеп, бидејќи се две фестивалски вечери, ќе се одржи. Да напоменеме дека станува збор за продолжен викенд, значи од петок веќе ќе можат да уживаат сите оние кои што сакаат да дознаат нешто повеќе за етномелосот, за зачувување на традицијата, да уживаат во музиката на Камената Бина во Прилеп со почеток од 19 часот на првата фестивалска вечер и исто така во Долнини на Рудина, каде што е незаменливо чувството, како што рековме, бидејќи таа Рудина не може никаде на друго место да се најде. Едно нешто ќе ви кажам, ова мора да го кажам много спомно. На времето пред 25 години, тука изградивме покојни татко и чишкопеце и сценографија и зид направивме. Така и на зидов да лепиме плакати. Не плакат, да клаваме народност и такви работи. И доаѓа режисеров од Скопје, бидејќи имаме тоа што соработка со телевизија, македонска телевизија, и не гледа вака
и ви кажа, правите ли ка? Туркайте го отзима. Го покривате погледа. Тука најубата сценографија ми ја покривате. И од тогаш, затоа е така останато, настана има некои експонати, така, шо се од Стаски, шо ви кажа, така етно, а ова друго го се дотворено и се гледа само Пелагонија. Одлично. Незаменливо е чувството. Јас сум била еднаш како дете и тоа чувство никогаш нема да го заборавам, затоа што гласот што се слуша и ехото што го има... Не треба микрофон тука. Не треба никаков микрофон. И немаше тогаш микрофон, и немаше, да. Но имаше прекрасен глас. Да. Оно што беше таму е незаменливо. Благодарам уште еднаш и ние ќе ве следиме. Чинам дека во четврток имате конференција. Пресимаме. Вие сте тука, јас први сакам да ви се заблагодарам вас, тебе Гордана и тебе и на Бети, затоа и на радио збор. Велешите ви радио пела, затоа што секогаш сте први во се. И, а и на другите. Морам ова година, секој што го кажувам, значи последни неколку години. Медиумите, новинарите вие, дали печатени, дали медиумски, ова електронски, од Прилеп, го дигне за едно скарило и повеќе фестивалот во рамките на Македонија. Јас ми се заблагодарувам на и тебе и на сите новинари. Јас тоа ќе го кажам и на пресот, затоа што ова известување на овдека кој што се гледа овдека вие сте регионално од дописници за национални телевизии сето тоа најдува сега до иди до израз за тоа што друго се гледа сега. Порано се гледаше, а сега уште повеќе кога ќе појдем и во Министерството за култура знаат дека овој фестивал зад него стои не само некој луѓе организација, туку стои цел Прилеп, цел Донави и сите новинари и медиумски работници. Уште еднаш благодарам до вас. Благодарам и тебе и се надевам дека оваа соработка ќе продолжи за тоа што навистина станува збор за љубов кон татковината, кон етномелосот, кон она што треба да го задржиме, а тоа е традицијата. Така е, во право сте. Моите звучни акорди, ти то смијам, за да можеш да ме чуеш само ти, колку љубав ќе ти